Здравейте, убав и среќен ден, драги мои гледачи! Ние и денеска ќе ве расположиме и ќе ве развеселиме, затоа што се наоѓаме во овој прекрасен двор, во Царев двор, во дворот на Спиритов Преспа, нагости кај Летка. Летка си ги собра незините пријателки, членки на Руралните жени на Преспа, каде што и јас официјално сега станувам член на Руралните жени и ќе ви се придружам на сите ваши активности. Една од нашите гостинки во вкусот на традицијата е и нашата драга госпоѓа Силвана. Силвана, како си? Добро, прво да ви посакам добре дојде. Добро ве најдов. Дојдовте. Бидејќи ние нели бевме во емисијата Везилка, убаво си поминавме и посакавме да ни бидете наши гости. И си го одржавте зборот, значи се што рековте, така и бидна. Баш ни е мило што повторно имаме можност да се дружиме со вас. Секогаш овде, Силвана, ќе дојдеме, значи овде кога ќе дојдеме, не ни се враќа назад, како да ти објаснам. Па повелите, да се надевам после оваа емисија, пак ќе ни дојдете. Прво е вашето друштво, прекрасно, толку сте позитивни, мили, значи со широко срце, а толку вредни, да не зборувам. Па добро, се гледа и по нас дека сме так. И вредни. Супер. Значи, вие си помагате, си работите заедно со Летка, сите сте еден тим прекрасен. И одбравте за емисијата Вкусот на традицијата да ни направите еден преспански специалитет. Па греф е да се посети Преспа, да не се проба преспанскиот краб. За денес одлучивме да направиме... Кој беше ловџијата на крапот? Рибарот, кој беше? Па јас потекнувам по мојата мајка од рибарска фамилија, мојот брат е ловџија, ама овој крап. Како се вика твојот брат? Мојот брат се вика Златко. А се Златко, ти благодариме многу за крапот, значи алалда ти. Тој него улови или тој го набави? Тој го набави крапот, да. И тоа е успех секако. Значи за денес ќе ви припремиме чорба од крап. Од ова глава. Од глава и од млекцето од крапот. Од глава и од млечката. Да. Од крапот. А претпоставувам дека сте пробале крап, сигурно полнет или печен. Да, секако. А за денес одлучивме да ви направиме пржен крап, пременадла од пржен крап. Да ви кажам, воопшто не сте погрешиле. Најубаво нешто сте одбрале. Значи, од еден крап можете и чорба да направите, и главното јадење, кременадли од крап и млечката ни е тука. Што се е потребно да се направи една чорба од крап? И па вака, сега најпрви на... Што се ни е потребно прво? Потребно да ни е прас. Колку страка? Па зависи од големината. Овие беа малку помали, сецкавме пече страка, прас. Млад дека уште, да, два моркова. Два моркова, зачини, лукче. Главата така, еве имаме да, лукче, да, тука 3-4 чешниња лукче. Значи тоа ја ставаме првично главата да се вари. Да се таа вари. Се вари сама. Добро, ја ставиме, јас ќе така, ставам вода. Така. Ете така, претходно измиена, да, очистене крапот. И сега, иначе, додека... крапот беше прилично голем, добро, беше од 4,5 кг. Се вари 4,5 кг. Да, 4,5 кг. Сега настрана ставаме зејтин. Зејтинче така во тенџерето. Во тенџерето, тука ќе го запржиме празот и морковчето. Празот и морковчето. Да, се пржат заедно. А со млечката што ќе правите? Млечката ќе ја ставиме, значи твака сега ова го запржуваме заедно со така морковот. Кога ќе се свари главата ја чистиме, значи тоа што е со отпадоци, коски ги фрламе, а тогаш месото ставаме во запрженото. И се прецедува водата, така се да, прецедува. Да, се прецедува водата, добро, ставаме млечката, мевцето од главата и заедно готвиме заедно со зачините. Значи сол, црн пипер, зачинал. Аха, значи имаме да, мешан сув зеленчук, имаме црн бибер, значи имаме биберче и сол. И солца. Добро. Така, значи се крчка, се вари и пред крај се прави запршка, ние тука го викаме, значи на бледо. На
На бледо малко, масленце. Масленце и малку брашно, една брашно. До две лажици брашно, ама тоа да не подгори, да остани бело. А, бело, да остани, ова ќе биде, значи, бела чорба. Да. Од крап. Да, така, бела значи, чорба. Обично ова замирис... црвената чорба ја правиме од мали рипчиња, белници ги викаме. Од мали, и од икра. А ова е бела чорба од крап. Е, браво, да ви кажам, и мачкиве денеска во Царев двор се сите срекни. Мислам дека од цел Царев двор сите мачки и сите осини дојдат. Па ние сме во природа и така и се личи, нели? Така. Сега додиме. Пред да одиме да ви кажам дека како ќе го ги спремаме кременадлите, добро. Кременадлите од крапот, така. Ги валкаме во претходно подготвена смеса од брашно, пченкарно брашно, црвена пипер и зачинал. Сето тоа убаво се валка, се вала и да одстоја, така? И да си одстојат едно половина час, добро. Тоа да си упие. И после си ги пржиме ги пржиме во имаме два две чумбиња таму, на чумбината ќе ги пржиме на дрва. Практично, убаво. Треба прилично така. Масло, добро загреано. И да, како дома што си ги пржиме, да. Сите по дома, ќе си вида тоа нашите гледачи, да. И чорбата како се прави, да. И крапот. Значи, запомнете, во бело брашно, ченкарно брашно, црвен пипер, и малку зачинал. Малку мешан суп зеленчо, како фиди има тоа. А предходно не ви кажав дека прчињата од крапот ги посолуваме. Значи, и да одстојат во сол. Значи, ти ја чистиме рибата, ја сечиме на кременадли, посолуваме. И така ги валаме во. И после млечката во чорбата, ле, значи. Предпоставувам дека ќе ви се допадне, бидејќи во хотелите сте пробале крап, ама тоа бил печен. Ама знаете полне... дека се е поинаку кога ќе дојдете на местото на настанот, кога ќе дојдете. Да. Откај што потекнува тој специјалитет, се има поинаков вкус. Се има поинаков вкус. Силванче, сите комши на Летка прашуваат што се готви. Цел Царев двор мириса. Ми како нема да мириса, се е домашно. Се е од бавча скинато тука. Да. Крапот од езерно донесен овде. Еве почнува веќе главата да се вари. Сега што одиме, Силвана? Значи тука го испрживме зеленчукот, прасот и морковот. А чекаме да се свари главата. Така. Ја чистиме главата, додаваме во зеленчукот, месото и млечката, чистено, млечката, водата од која се вареше, додаваме вода, зачините. И за пршката ќе си ја направиме. На крај веќе за пршката. Ете така, значи, сега сме пола на време, пола. До пола сме стигнати. Колку време ќе треба да се вари главата од крај? Дали бара многу време или не, пошто е риба, така? Не, половина час доволно е, откако ќе почне да врие. Да. Одлично. Се гледаме со вас, драги мои, кога ќе се свари главата од крапот. И продолжуваме. Ете така како сме во природа, па и малку и дошчи имаме некој облаче, ама ние таман сме готови со чорбата. Силванче, како ја напри, очисти тоа главата, све комплет, да, стави месото и млечката во, во водата, каде што пржеше предходно прас и морков. Стави мешан суп, зеленчук, биберче, ловоров лист и кервис, сега белата запршка. Белата запршка, тоа е една лажица брашно и една лажица масло. Да остане така на бело. На бело и жижнеме во чорбата. Ох, што сркање има да дадеме сега. Вака. Ајде, машала, готово. То браво, Силванче. Што ни покажа како се прави оваа традиционална чорба. И за секој ден, за семејството, па и наутро, да ти кажам, после бурни преспански ноки со музика, со винце, да, така ли е? Така, а посебен вкус има целото ова јадење што во овој преубав двор и нова ќумбе од дрва. И на крајот и си на го ставаме лимончето. Додаваме сок од лимон. Браво!
Silvana prži, ja ti jadam. Ама толку е овој крап убав, ле-ле. Тамана. Е, тамана. Сега го тргаме ова од оганот. А тоа ќе ме надлите се. О, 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 о. Е, така. Ей, мачката е тука и она чека. А тука се другите другарки, веќе ја поставуваат трапезата. Ја вади што? Ја любав крапо. Мирис ми ништо. Престански е, затоа. Чудо нешто бајна. Мато и за тебе ке имам. Ето, така? Ајде сега чорбата да ја средиме. Јас го носам ова во кујната. Видовте сега како Силвана ја подготви ова фантастична традиционална чорба од главата од крапот. А машала тој крапот цело магаре толкаво. Две мора да го држат за да се чисти, да се сече и така натаму. Значи имаше и млечка затоа што беше мажиште. Мажиште беше. Му го најдовме крајот. Е, да, виде леле сите жени кога му се сипавме, го средивме мажјаков, го средивме. И не остана жив од нас. Значи и млечката отиде токму во чорбата каде што имаше прас, морков, ловоросов лист, лукче, млечка, магдонос, мевцето од главата и водата од главата која што беше председена и на крајот за пршката. Па сега убави мој дам, лел, ете млечката. О, прво па Машко, гледаш ли? Ете така, ајде да ви ставам сега на сите. Силвана, да пробаш ти сега што направи ова, верувам дека пас ви е рутина, нели? Рутина е ова. А нашите гледачи токму сега има можност да запознаат, да се запознаат со ова рецепта и да си ја прават дома, така? Оти најчесто нели ние ќе ставиме да се пече или да се пржи крап, но главата исто така во печењето. Во печењето оди. Ајде, тетка Мирјана. Епа ја, тетка Мирјана, да не испадне, поише тебе те сакам, па два пати ќе ти даде, ва? Две лајци. Браво, бе! Ако вистински ја любиш. Вистински ја љубам, да ти кажам, и три од карти. И три од мене. Ете така. Ете така. На здравје нека вие. На вистина е привилегија. Да, се ја прво чорбичката да си ја пробаме. Рацете да се позлата, Силванче. Но имаме тука и домашно лепче од јаболков квас. Од ја. Леле, како убаво мирисе. Па погледнете како е. Видете го парчево. Ох, леле, ова е маесторија, маесторија. Значи со лепчево, како вкус има оваа чорба. Браво. Сега ќе имаме репета. Репета. А може и да репризираме емисијата за штетнаш да си стави. Да си пробаме сега и од крапчето, е вака со раце. Нели ќе ви поделиме на сите. Кој сака, викајте од таму. Овој пат се одлучивме да биде пржено на кременадли. Најверојатно вие имате пробано. Ла-ла. Печено, ама ова е пржено во... Ете, така, ние сега ќе си поделиме, си остануваме да си домезиме, да си докаснеме, да си допивнеме. Вие знаете што имаме на трпезата, нели? Драги мои, наздравувам за овие прекрасни господи, прекрасни наши пријателки. И ние наздравуваме.
богати сме што ги имаме. Ајде, на здравје. Вие сте за нас цело богатство. Да ни дојде. На здравје. На здравје. Секогаш добре дојдени.